Европската агенција Frontex за обезбедување на границите на Унијата во Средоземното море изложи нов акцијски план за намалување на приливот на мигрантите. Тој е веќе намален од април кога Брисел потпиша договор со Анкара за да го спречи кријумчарењето преку Егејско море и откако порано годинава беше затворена македонско-грчката граница, двата најзначајни фактори за забавувањето на бегалскиот бран. Frontex, која наскоро ќе биде преименувана во Европска гранична и крајбрежна стражарска агенција, ги зголемува фондовите и бројот на персоналот. Националните граници и натаму ќе останат во надлежност на државите, од кои ќе се очекува да придонесат за групата од 1500 граничари подготвени за итно распоредување на кризните точки. Зголемувањето на буџетот и на ресурсите е значително, исто како и квалитативната улога на агенцијата. Потребен е напор за да го имплементираме. И Frontex ја чека голема работа при трансформацијата во Европска Унија, одговорна за границите и бреговите. Инспирираниот стрес тестот што секоја година го врши Европското тело надлежно за банкарскиот сектор за да ја процени стабилноста на европскиот финансиски систем. Исто и Frontex ќе извршува проверки за да утврди дали државите применуваат соодветни гранични политики. Целта не е да казниме некоја држава, туку колективно да ја зајакнеме Шенген зоната, да ја направиме надворешната граница поефикасна и посилна. Во однос на обвинувањата за кршење на човековите права на некои мигранти, според надлежните, новата агенција ќе обезбеди начин, веројатно формулар на интернет за пријавување на прекршоците и ќе врши истрага каде што може. Би било предавство да не ги пропуштиме бегалците, но мораме и да направиме разлика меѓу нив и тие што не сакаат да ги почитуваат правилата на миграција. Во 2015-та Frontex забележа над 1,5 милион нелегални преминувања во Европа, главно луѓе што преку Грција се обидуваат да стигнат до Германија и до Шведска, бегајќи од војна и сиромаштија на Средниот Исток, Северна Африка и други места.